Се наоѓаме пред црквата Свети 15 Идолполски маченици. Денеска се помоливме пред светата икона на Мајка Богородица, Брза послушничка. Побаравме мир, спокојство за самиот себе, за самите нас, за граѓаните во Република Македонија. Луѓето во текот на нивниот животен пат носат многу одлуки. Дел од тие одлуки некогаш знаат да бидат и погрешни. Најголемиот дел се исправни. Како луѓе и како христијани треба да научиме на простување, да посочуваме на грешките, истите да ги разбираме, а од оние кои што грешат треба да научат да извлечат поука од грешките и истите да не ги повторуваат. Како народ и како граѓани на оваа држава ни е потребно помирување, толеранција и разбирање за сите останати. Јас одлучив денеска да го почнам мандатот како претседател на ВМРО-ДПМНЕ од ова свето место и да се помолам пред иконата на Мајка Богородица Брзо послушничка, да побарам спокој за себе и спокој за сите граѓани во Република Македонија. Ви благодарам.